Беспрекорна организација како потконец ја одбележа првата историска посета на папата Франциск на нашата земја. Улиците исчистени и речиси празни, полицијата распоредена низ градот, граѓаните со спуштени ролетни на прозорците на своите домови. Протоколот за посетата беше прецизен и строг, а толпата верници кои дојдоа на плоштадот трпеливо чекаа само за момент да го видат духовниот татко. Организацијата и следењето на протоколот ги пофали и премиерот на Република Северна Македонија Зоран Заев, кој истакна дека денешниот ден ја потврдил волјата на македонскиот народ. Не помалку важно е што денеска Република Северна Македонија и нејзините граѓани, освен гордоста за искажаната чест што папата Франциск ја посети нашата земја, покажаа и дека имаат капацитети да ги направат сите подготовки за да дочекаме еден од најзначајните светски лидери, духовник и инспирација на милиони верници и граѓани со добра волја. Нашиот народ ја има волјата и ја следи мисијата на мајка Тереза. А тоа денес си го потврдивме со овој величествен настан на заедништво, на кој се среќаваат различните заедници од нашата земја со врвниот авторитет папата Франциск. Подготовки за пречекот на поглаварот на Светата столица се преземаа со месеци, за да може до детал да се внимава безбедносно, но и естетски. Инаку протоколот на Ватикан, кој беше следен за оваа посета, важи за најдобар во светот.